да изразам незадоволство затоа што Израел финанси исто по обичај како што знае да се изразува, зборуваше за фашизмот и фашизмот. И сега ќе ви објаснам, министре, што значи тоа и зашто сте вие. Како се, па тачно, зашто сте вие фашисти, тоа сега ќе ви го објаснам. Кога некој ќе каже, кога некој ќе каже, како тоа? Кога ќе каже некој дека со соц почнуваат сите фашисти, јас ќе ви објаснам кои се политиките на Хитлер. Четврто дете, купувајте германски производи. Се се тоа продукти кои што се номинирани од страна на Хитлер во почетокот на 30-тите години.